Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Отца и Сына, и Святый Дух, возлюбленного Христа Бога, братья и сестры, высокопречестный Отче Протом, Денеска Святая Церква Божия, mi soči so jedna možná interesná problematika zapisana v evangelská ta perikopa od nás dneska číta. Čufme, kako Hristos пристигнув в Гадаринский храм и само что стапна на неговата почва, то се средна со двайца бесомачни мажи. За кошто во Светото Писмо се вели дека биле необично опасни по животот на граѓаните на тој крај. И поради што секогаш кога и да се појавеле и каде и да се појавеле во нивна близина, не можело да се види чо. И гледајте сега, Христос зарем случајно доаѓа на местото каде што се тие присутни. Тие од кој што секој нормален човек одбегнувал да дојде. Но и покрај тоа што тие уште биле обседнати, а тоа значи нивните внатрешни духовни простори би биле освоени од нечистите сили. Тие стоеле треперејки пред Христа Господа, како некои кои знаеле кој е вистинскиот господар на живота и кој е вистинскиот господар на светот во кој што живее. Христос стоја пред ним во состојба на неговото карактеристично тиховане. Ни збор не им упатил. Но тие први почнале да зборуваат со ним. Што си дошол сег, Исусе, Сине Божи, гледајте како демоните го исповедаат Христа. Тие веруваат во него, тие се бојат од него, но му се противат и живеат против неговата божествена воля. Како конечна, крајна, непоправлива жртва на гордост. Христос сите тие зборови ги проследувал со неговата божествена мудрост, со неговото божествено смирение и кроткост. Зарем си дошол пред време да не измачуваш се следните збори? Повторно како некој кој што знае кој е господар на животот вистински, вечен и несмртен,
Kojgi pristapil, kojgi pogazil božestvenite zakoni i pravila na življenje. Svetata crkva Božja, zašto svetot во мигот на неговото создавање, од создателот беше замислен како црква. Сиот свет е првата црква Божја, првиот храм, во кој што требаше да богослужи и богослужеше првиот човек, Адам. Сето тоа паднатите ангели го знаја и затоа трепере. Следната епизода ни сочува со една друга крита. Во непосредна близина на Генисаретското езеро свињари напасува крдо сви. Демоните го замолија Христа Господ да им дозволи да излезат од обседнатите, од бесомачниците и да се вселат во свините. Христос им дозволи. И тие се вселија во свините, а свините под нивното дејство гргна, се втурна по стрмнината во езерските води и се исподава. Двајцата бесомачни беа ослободени од дејството на демонските сили и со самото тоа исцелени, оздравени, сведоци на тоа излекување беа свињарите кои што беа вџашени од чудото што со своји очи го видоа, но и преплашени и побегна од местото на настанот во градот, за да им раскажат на своите сограѓани што се случи во нивниот град, крај. И потоа целиот град дојде кај Христа Господа и трепетно го молеше да го напушти нивниот град. Затоа што не се смета за достојни да го има домакинот на светот за свој Господ. Тоа што го кажав ми звучи антиномично. Тој што е домакин, тој што е господар, истовремено е и гост. Чи наш? Костин на луѓето. Од него избрани да владеат со создадениот свет, да го чуваат во здравје и чистота и облечен во светлината Божја, и така сочуван и спасен и умножен да му го вратат на Творецот, на Христа Господа. Таа е нашата одговорност за светот. Таа е одговорността на секој од нас за друг, за ближни. Таа е толкава е и таква е одговорността на секој од нас за самиот себе си. Но ништо од тоа во денешниот свет не се случува како што Бог благословил да се случува. И затоа најголемите отци и подвижници на светот, наши современици, сметаат дека таткото на смртта, злобата,
и злобата прегусто го населил свето. Та имаме впечаток дека Той е Господарот на свето, а не оној што го создал. И мнози на преплашени од силата на демоните им се подчинуваат ни, престанувајќи да го љубат својот Господ, Создател и Спасител. И припатрејќи ја логиката, дека живот вече нема, туку треба да се живее од гинекологија до градските гробишта. А на тој пат без Бога, според Достоевски, на човекот му е се дозволено, се му е дозволено. А зошто не би му било? Ако се се почнува во овој свет и се се завршува со овој свет. Но ако така не е, а не е така, тогаш треба да знаеме дека се вкупното создание Божие, светот и човекот во него, треба хит етно, сега и овде, со секоја своја помисла, со секоја своја мисла, со умот и со срцето, со душата и со телото, со тоа како гледа со очите, со тоа како слуша со ушите, како го користи јазикот, да се бори, аскисис, подвиг, да се подвизува, за да се избори, да ја добие битката со смртта, со гревот, со дјавол. Онака како што денеска видовме, таа битка ја добија без омачните од евангелското четиво. И овој свет, осветлен и просветен од несозадените божествени енергии и сили, да му го вратиме на Христа Господа, облечен во рубото на вечноста и несмртност, а ние како негови непотребни и смирени слуги Божи, да влеземе во царството од осмиот ден. Амин. За молитвата.